Младите ликари и специализанти кои со самофинансирање работат во државните клиники бараат плата за нивниот ангажман. За нас, докторите кои што сме на приватна специализација, секој ден поминат во ваков недефиниран статус представува една дополнителна фрустрација. Повторувам, плата мора да има за сите приватни специализанти и тоа во исто време, затоа што иако сме ние помлади, сепак и ние вршиме работа во нашите клиники. Синоќа специализантите имале средба со министерот за здравство Венко Филипче. Тој им ветил дека ќе бидат исплатени за нивниот ангажман. Филипче вели дека во јуни ќе ги добијат мајските плати, за кои следната недела се очекува да бидат обезбедени 23 милиони динари. Имаме огромен дефицит на доктори. Ни фалат над 380 доктори во внатрешноста и дополнително 150 доктори за Скопје. Така да, со оглед на тој дефицит, ние не смееме да дозволиме ниту еден доктор да замине од земјата. Треба да ги пружиме сите услови. Меѓу условите кои треба да се исполнат, Филипче ги спомена гарантирањето на работното место, редовните вработувања согласно потребите, како и дополнителното квалитетно образование. Сепак, специализантите запишани на конкурсот во јануари 2018 година се сомневаат дека ќе бидат вработени. Како да постои сигурност и верба кај приватните специализанти дека ова ќе се реши преку вработување кога? Според досега изнесеното, не може да се одвојат по 26.000 денари на доместок без придонеси, преку договор за дело за 97 доктори, а се нуди решение кое опфаќа вработување на истите тие приватни специализанти кои имаат бруто плата многу поголема од 26.000 денари. Пари кои представуваат дополнителен трошок за буџетот на државата во овој момент, иако се тврди дека пари во тој буџет нема. Специализантите бараат да дознаат од каде и за колку време ќе бидат обезбедени овие средства. Тие очекуваат што поскоро да се реализираат предлозите за исплата и вработување, со што, како што велат, ќе се решат проблемите на оваа генерација.